Пациенти се жалат на греењето во клиничката болница Штип. Нивни блиски за телевизија Стар велат дека она што болницата сега го обезбедува не е доволно, особено за постарите и неподвижни болни. Сакаме да кажеме за во болничното ефективно одделение. А работата е што никако нема парно. А која доба е ова да нема парно, на пример, во болницата? Има и хронични оболувања од претходно, па и сега се од овоа чудо. И не знам како да помогнеме на тие луѓе. Оваа сезона не е прва кога пациенти се жалат на недоволно топлина на одделенијата во болницата, што значи дека проблемот е стар и нерешен. Системот за греење се користи максимално. Проблемот е во тоа што греењето е централно, а одделенијата се на различни локации. Линиите се долги и доаѓа до губење на топлината, поради што се случува некои одделенија да имаат млаки радиатори. Објасни директорот на болницата доктор Ален Георгиев. Како овој проблем да се надмине и сите пациенти да се стоплат? Системот, како и целата зграда, се стари и секоја инвестиција е голема и неисплатлива во момент кога се гради нова болничка зграда по сите стандарди, а во меѓувреме на пациентите ќе им помогнеме алтернативно. Ќе се вклучуваат клими и други грејни тела. Изјави Георгиев.